Ноќта помеѓу први и втори овој месец засега непознати сторители провалиле во спортската обложувалница Германија Спорт во Тетово, сопственост на 37-годишен тетовец. Насилно ја отвориле вратата од едната страна на објектот и по влегувањето насилно отвориле три фиоки од шанкот, од каде одзеле 200.000 денари, а пошто незабележани ја напуштиле обложувалницата. По извршениот увид се превземаат активности за откривање на сторителите. Според информациите на СВР, вчера околу 14 часот на локалниот пат во село Врапчиште, патничко возило Форд Мондео со гостиварски таблици што го управувал 19-годишник од Добридол, налетало и удрило во 26-годишен велосипедист од Врапчиште. Од удирањето велосипедистот се задобил со телесни повреди, пренесен е и задржан во гостиварската болница. Вчера попладне пак околу 18 часот, 20-годишна девојка од Тетовски Пирог физички била нападната од нејзина роднина од Градец. Според пријавата, пред влезната врата од семејната куќа во Пирог, најпрво започнале вербална расправија. Набрзо 20-годишничката била нападната со метален предмет. Од ударите загубила свест, пошто била пренесена во Тетовската клиничка болница со три расекотини на главата, повреди на раката и модринки по телото. Извршен е увид, пронајдени се и подигнати траги за вештачење, информираат од Секторот за внатрешни работи од Тетово.